Обемни последни подготовки за манифестацијата Штипска пастрмалијада. Бината за концертниот дел на градскиот стадион веќе се поставува, а се очекуваат околу 100.000 посетители од регионот, државата и странство. Оваа година е предвидено штандови да има поставено и на шеталиштето Ванчо Прке, како и на градскиот стадион. Овогодинешната манифестација има малку поразличен концепт од годините наназад, затоа што вклучуваме концепт на уличен фестивал, тоа е на локацијата на улицата Ванчо Прке, каде како и претходната година ќе имаме поставени штандови за продажба на познатата штипска пастрмалија и еден концертен дел во рамки на градскиот стадион, каде се очекува најголемиот интерес на публиката и на гостите од страна, одржувајќи се еден спектакуларен концерт и нешто кое верувам дека досега во нашиот град се нема случено. Влезовите се поделени во неколку сектори, со цел поголема безбедност за посетителите. Бината се поставува од страна на автобуската станица и е предвидена голема безбедност за време на самата манифестација. Влезовите се поделени на неколку сектори. Имаме два влеза позади сцената, односно од кај автобуската станица, тоа во кој ќе влегуваат сите оние луѓе кои ќе се сместени во просторот каде што ќе има високи маси, односно каде што ќе може да седат на маси, и ќе има уште еден простор, тој е за генерална популација, односно за сите останати посетители, кој ќе биде за стоење. Влезовите ги кажав двата од автобуската, исто имаме два влеза на трибините од страна на интернатот и еден главен отворен влез со повеќе порти, нормално предвидени за проверка на обезбедување и контрола на посетители. Ќе се врши контрола на сите посетители со метални детектори. Ќе биде забрането внесување на опасни материјали, како и на пијалоци од надвор. На градскиот стадион, каде ќе се одржи концертниот дел од манифестацијата Пастрмалијада, ќе се служат пијалоци во пластични шишиња и лименки со цел поголема безбедност за посетителите. Од пред речиси еден месец зафатени се и сите сместувачки капацитети во градот за престојниот викенд и настаните кои се предвидени со реализација на манифестацијата Пастрмалијада.